стадион. А изпоръчан съм, за да взеги нащите на Миялков и на Груевски заради нивни недоразбирания в бизнес на по-високо ниво, тоа ќе пишу в наредните денови. Значи изпоръчан съм да им нащите да ме изпоръча како проблем во изборна година во Република Македонија. Така. И бидејќи сето тоа одеше преку Интерпол Србија, мене воопшто не ми беше врачено екстрадиционно решение. Воопшто не ми дадоа право на телефонски повик кон адвокат. Зборувам кога практично ме киднапира утрото. Не ме малтретира, да, тоа се типични прекрашувања на човекови права. Не ми дадоа налог. Дури во Нова Српска полиција, кога ме одведува во 8.5 сат, таму не смеја да ме заведат у книга дека сум донесен, дури не ме сместија ни во полициски притвор, него сета во соба на дежурен, на дежурниот центар таму, 7 часа и чекавме што ќе биде. Дури негде околу 15 часот дојдоа испаничени тројца инспектори кои требаше да ме возат до Македонија, на кои ме кажано вози и не прашувај. По пат, додека патував кон Македонија, најмалку 15 пати се јави од Интерпол Београд и најмалку 15 пати се јави од Интерпол Скопје, докаде сте, докаде, уште колку ќе стигнете и така натаму. Значи, власт у Србија немаше ништо со моето испрачување. Значи, Интерпол во оваа ситуација? Така е. Значи, во Интерпол морате да платите, ако сакате да ви најде некое лице. А кога се работи за екстрадиционна постапка, таа се одвива на ниво на две министерства за правда и трансферот на лице, како што бев јас, се одвива од 7 до 30 дена. Значи, постапката беше мене да ми биде врачено решение и на моите адвокати и најмалку 7 дена е договор помеѓу двете министерства за правда како ќе бидам транспортиран и трансфериран. А ова беше све у 7 часа без подписи, без разговор меѓу нив, значи тие не смеја, луѓето не смеја да разговарат меѓу себе, се плашеа некој да не биде казнен, дали ме разбирате? Така, и сега што е проблема, зошто Механџиски ова го направи? Затоа што Механџиски дојде во Нови Сад, фирмата негова ја смести преку улица кај мене, кај што живеам, и некои приватни работи да не кажувам, што и какви се релации, значи, тој отвори 50 апотеки во Србија, беше затворен најголемиот веледругерист во Србија, мислам дека е собственик и на Београдска политика еден период, значи го затворија во притвор Зегин, влезе во неговите деловни простори, во 50 деловни простори. И јас објавив неколку текста кои мислам дека се добро познати на македонската јавност. Меѓу другото, последно беше исповед писмена, подпишана од неговата родена сестра Лилјана, што и направил лошо. И како ја малтретира по македонските судови во незавршена оставинска постапка 9 години. Значи, тоа ја прели чашата. Последното беше моје викање на некој неофициален информативен разговор со двајца агенти од тајна полиција на Србија, на кој разговор бев опоменат, Зегин го оставам на мира. И ја им извадив докази дека Зегин шверцува лекови од исламска држава од три сириски фармаколошки фабрики преку Турција, ги препакуваат, реекспорт ги донасат, преплавени се апотеките во Македонија со такви лекови. И им викам, парите што ги печали у Македонија од тој црн бизнис со исламска држава, ги инвестира, ги пере во Србија. Они полудеа кога го видат тоа, вика, ние ништо не можеме, он веќе влезе, веќе пазарот го зазема. Он, нели, има најефтини лекови секогаш. И не може, постојано не се, викам, ја нема да го оставам на мира, затоа што ја отру Македонија, сега ми дојде у комши да труе и Нови Сад и цела Војводина и не знам, Србија ќе се шири веројатно. И после 3 дена од тој разговор ја бев експортиран во Македонија. Стадион.